се веселе добро. Во ваква состојба беше семејството Алиу кога ги посети нашата екипа пред два месеци. Ене пичк со шпајен, ма дот не да, се скими шпаја с набон, а тоа рдо, влао, кит влао гоште, кит ути хен бренда, кој ше јо, сент јо, лярк. Јетмир го имаше најголемиот товар, требаше да работи, но и да се грижи за својот неподвижен татко. Посите маки конечно малку подобри денови за ова семејство. Со парите, собрани од хуманите луѓе, Јетмир купи плац во село Кондово за да изгради куќа. Багерот е веќе тука да го расчисти местото. Јетмир дојде со семејството за да види до каде се работите, но 20 членови на неговото семејство денеска не можеа да бидат присутни тука. Неговиот татко починал, а мајката е хоспитализирана и е во тешка состојба. Шоу ми мит зовут, немчка таких шоу ми мит зовут. И фалемен дрой джит, джим кандим ове. Ме мундими на тајне, мрајна немчка двенчка. Шум песо, бабам вдиш ламет лија. Му баба раме. Се нем врени пр некој шкурт. Неговата сопруга Зекирија нема зборови да ја опише радоста, но се плаши дека куќата ќе остане недовршена. Па и на тоа се шум. Зимат мас нирсоцки на паст. На децата им се допадна новото место, но се уште не знаат дали ќе успеат да изградат куќа. Семејството Алиу со собраните пари купи само плац. Апелираат до хуманите луѓе да им помогнат со материјални средства за да изградат куќа и да им обезбедат на децата безбеден кров над главата.